има малце поголема видливост во однос на оваа програма и зошто ја правиме оваа програма и така и да ги мотивираме институциите кои што ни ги праќаат предлозите. Меѓутоа, мислам дека ние како собрание, оваа програма се издава во службен весник и таму останува како запис на што државата смета дека е значаен јубилеј и значајни личности, така ја градиме таа државна и колективна меморија во која што се запишуваат тие работи и затоа ја носиме оваа програма како законодавна власт, како законодавен дом, за да излезе во службен весник каде што останува во трајните мемоари, службени, официјални на државата. Ние можеме да потегнеме една таква иницијатива во која што би ги охрабриле институциите кои што ни даваат предлози, како тие ги спровеле, односно ги одбележале тие јубилеи. Но тука морам да напоменам дека тоа не е во наша должност. Значи, тоа не е во должност на собранието, туку тоа е веќе на самите институции, општини и здруженија кои што се определуваат, кои што ние ги определуваме за одбележување на тие јубилеи. И сега во минатото, да, се одбележувале, имало и над 100 јубилеи кои што биле објавувани, но за жал ние не можеме да следиме секој правен субјект или личност што го дал предлогот, дали го одбележува. Тоа не можеме да го следиме. И дополнително, треба, можеби, одличен е вашиот предлог, вака малку повеќе да се говори за оваа работа во јавноста, бидејќи некогаш ете така се случува и општините да дадат предлог, меѓутоа ние не знаеме дали, и ние да го одобриме тој предлог, но не знаеме дали тој предлог е вистина, дали тој јубилеј е вистина одбележан и како е одбележан. Тоа е веќе во доменот на локалната власт или во, значи, во нека државна институција. Но можеме да го иницираме ова и можеме да иницираме поголема видливост на оваа програма во однос на веб страната на собранието. Дали тоа би било квартално, дали тоа би било, еве, како некој наше лично учество во тие одбележување на тие значајни годишнини и настани, па да имаме, еве, и да го употребиме механизмот контролен кој што го имаме како пратеници, и да посетиме институции или општини и да ги прашаме, меѓу другото, во таа посета како и дали го одбележале јубилејот на некоја значајна личност или значајни настани. Мислам дека тоа е во наша ингеренција, но во однос на другото, дали тие ги одбележуваат, тука не можеме многу да делуваме, бидејќи сепак станува збор за друг столб на државата во кој што ние не треба да се мешаме. Благодарам.